Каменица Саса влегува со висок старт во подготовките за втората лига Исток. На домашен терен со 3:2 ја совлада екипата на довчерашниот прволигаш Брегалница. Брегалница победе со 1:0, но преку пенал домакините се вратија во игра со 1:1. Второто полувреме започна со водство на Штипските сини, но новото засилување на Каменица од кочанскиот Согово Ефтим Аксентиев постигна 2 гола за конечните 3:2. Ова е трет контролен надпревар на фудбалскиот клуб Каменица Саса. Во претходните два има еден пораз од Силекс на гостински терен во Кратово и еден прекинат меч во 60-та минута при водство од 1:0 против Кидго од Пехчево.